Наместо до крајот на оваа година, браната кај Гевгелиско Конско ќе биде готова најверојатно следното лето. Доцнењето од околу половина година била поради неисплатен долг во висина од 4 милиони евра од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство кон изведувачот, турската компанија Серка Аекели. Во моментов браната се гради, а по нејзиното завршување водата од неа ќе се користи за пиење, наводнување, за производство на електрична енергија, но и за дотур за спас на Дојранското езеро. Последно што се слушнав таму беше пред 10 дена, за да прашам дали почна пак работите, дали надмина ситуацијата, доби потврден одговор и ми кажа дека до крајот на летото идната година, дека тоа ќе биде преопредавање, ќе биде завршено. По завршувањето на проектот, Обштината планира таму да се изгради и викенд населба. Дадено е налог до секторот за одделението за урбанизам за изготвување на план за мини викенд туристичка населба на Конска. Барака која треба да види од прилика, кај што беа сега бараките поставени на работници, кај што се изведува, тие што ги изведува. Тоа тело ќе биде дислоцирано со завршување и преопредавање на објектот и таму да направиме на мини викенд населба во која, ако биде од нас испланирано, на тендер ќе се продава земјиште и кој сака да се купи, ќе биде обврзен после за одреден временски период по закон за градба, да се изгради и да добие тоа ново содржина. До сега се изградени околу 60% од браната, која што чини 40 милиони евра и е финансирана од Програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.